Ники и одеме прво у Камената црква со такси. Бидејќи автобусите не знаеме кај ќе се стануват. Еве, не си Елсинки. Дојдеме до Камената црква, што ни беше прва дестинација. Тоа е една од атракциите најголеми на Елсинки. Еве, улеземе у црквата, Камена. Еве, таа позната оргуја. Ку влезое само пишуваше на интернет дека е 10 евра од ден, а испадна 5 евра дека е. Ева и од галеријата, црквата кој изгледа. Много интересна. Значи, основно е у карпи градена и после на тие карпи се додавани редови камења. И тука е оваа огромна оргуља. И тавано е најверојатно од лајсти. Вечерно време е осветлена, има рефлектори, тука се палат свекички.